И што се случи после таа 73-та година? Па не можев да се бавам со гимнастика. И поодиш во карате и сите се зачудиве. Сега викаме човеков повреден. Да. Од гимнастика сега оди во карате, па, кој исто така не е најмест. Значи, вака се, кога помина повредата, кога ми го тргнаа гипсот, тој беше оклоп, тоа беше оклоп, целиот бе во гипс, кога се тргна тоа, јас бев свесен, оти со гимнастика не можеш да се бавиш повеќе, ниту можеш да се рекреираш со гимнастика, кај гимнастика нема рекреација. А активно рекре... зарад мускулатурата ти беше атрофирано, потребно? Атрофирано, да. Ја не можев баскет да кренам кога го тргнав гипсот. И терапијата, речи си, сам си ја правев. Јас кога неколку месеци го носев гипсот, јас дури со гипс вртев по 10 кола на конј после. Играв пинг-понг и све. Меѓутоа, за активно бавење со спорт, тука беше приказката завршена, барем во смисла на гимнастиката. И потоа, во нашата сала, а спијам во Партизан 3, имавме соба ние, да. Бевме и репрезентација на Македонија во гимнастика, и ложачи, и чистачи, и се бевме тука. Така да, и салата ми беше тука и го облеков кимоното. И за многу кратко време добив мајсторски пояс. Станав мајстор во карате во Шотокан, школата. Тоа ми даде една волја. Оти многу е лошо кога ќе се престане од една активна надпреварувачка кариера да преминеш ти во наблюдувачки субјект. Да. Тоа не можев да го дозволам и продолжив. А за волјата на вистината, понатаму со моторите се толку убаво релаксирам и моето делување веќе се. Да кажеме дека си моторџија, е сега за каратето имаше настапи некој на првенство на Македонија или не повеќе вака за одржување. Во главно во склопот на мојата терапија, јаки тренинзи, учествував на семинари и слично, меѓутоа во надпреварувачките, за Вардар мал се надпреварував, со Кичевски Димче бевме тогаш, познат словенецот, нели? Тој беше и вице-шампион на Југославија во тој период. Дружев со Мирчо Пеловски, дури Драган Стојановски, дури ги разгибавав, ја бев познат по тоа за разгибавање. Да, од гимнастиката ти беше тоа останало. Така да гимнастиката многу ми беше многу баа подлога за тоа со каратето и не чувствував многу напори при таа работа. И бев задоволен што уопште се чувствував спортиста. Многу тешко е спортиста да го ставиш во гледачите. Тоа е да, и болна работа. Да аплаудира. Тоа е болна работа. Така да јас тоа не го дозволив. И ти значи така. Гимнастика, падот, гипс, карате така. И моторите. И моторите. Како дојде до моторите? Еве те гледа по улиците кој ќе моторите, профучи со моторот и така. Моторите се аманет од мојот татко и мајка. Тие беа моторџи. Тие беа моторџи. А татко ми беше и ловџија, брат ми му го зема пушката, јас му го земав моторот, тој имаше тогаш Синдап 200 кубици. И така почна мојот моторџиски живот. На мотор сум 50 години веќе, многу одамна возам мотор. А ден денеска со поддршка на моето семејство, се што правам имав поддршка од моето семејство. Еве прилика благодарност на мојата сопруга. Таа ден денеска ми е сувозач. Со моторите кога одеме по ние фим европски релиња. Па и таа ушива, значи. Да, да, да. Па имаме на неколку присуствувано во Берлин. Уживање да се вози низ Европа, некојаш кој ќе почне град, па дош, видите, па ова. Зуки, па се кога... криеш тогаш или не, продолжуваш? Па, облекуваш, облекуваш и оди. Па кога ќе стигнеш ако подлогата? Чекаш? А кога ќе стигнеш ако чекаш? Па не мора да стигнеш. Кога? Па не мора да ризикуваш. Па треба да возиш 3000 километри и кога ќе ги стигнеш? За два дена треба па, да возиш 3000. Па кој да возиш 3000? А па таму е релито. Ако временските услови не се погоди, запира и... Во Берлин имаме кафето, рели. Кафето со плинчето. Ама се еворе тоа. Ама во Берлин имаме рели, треба да се стигне тогаш и тогаш. 9000, 10000 мотори таму цела Европа. Рели, колку такви надпревари ги имаш? Осу, јас имам 7. Имам во Берлин, на Пелопонес имам, на Пилос, па Италија на Цесенатико Римини, Аустрија, Виена, Задар. Задар имав една многу интересна сторија. Докажи ги учествата, па да, за сторијата од Задар. Франција, Еперни до Париз и тука со уште еден мој колега моторџија, викаме, си одиме дома, кога сме веќе кај Париз, направивме еден круг назор на обала, Сан-Тропе, Кан, Монако, Ница, кога друг пат со моторки одиме таму. Бај ги далеку, ама
Си направихме една... Значи удривте от Париз на... Удривме таму и си дойдавте на Анкона. Си да. Дойдавте дома. Така. Направихме, а за така. Тая епизода от Задар, што се случи? Значи тръгнуваме на рели во Задар. Во планините на Печ, другар ми вика, Пајо, вика, ти тече вода од цилиндер, од десниот цилиндер, ми се изгорува диктогор за глава. И ја знам што е тоа. Тоа е, Пајо, до тука ти релито. Нема појче. Вика, да не имаш, нема, викам, диктон за глава, на кој ќе му текне да носам диктон за глава. Викам, морце, нашето до тука било, одете. Маше. Зрно и компанија, сите Делницата, што... Делницата како одеше до Задар, од овде, од Скопје? Преку Косово одевме. Да? Преку Косово одевме и различни, ние не носиме на куп. И после одиме некој на магистрал одеше. Некој на Црна да. Гора, идат така. Над Морача, па вам покрај... Точно. Море по Јадранска магистрала. Така, по Јадранска магистрала, кој некој како? Некој удираат вамо на Босна и Херцеговина, па се приклучува. Така. И гледа ме, вика, што се случи? Викам, толку ни било пишено, го чекаме цела година, заврши за неколку сати, додека отидов во Печ. И ги испрати, викам, дечки, пријатно, моето рели е до тука. Нема толку е. Ама срце, јуначко, не дава. И сега што ќе правиме? Викам, прво да видиме кај сме. Не знаеме кај сме. Се стимнавме на Луна патот, нема никој, не може да се разбереш луѓето. Еден дечко намина со голф, де зборува англиски, де не зборува англиски, некако се разбравме, кога виде за мотор тоа, трајлер ми кажува, а викам, ова е некоја приколка ми спомнува, викам, жена изгледа вака и вака, и ајде, вика, близко живеам со мене. Супругата моја се качи во неговиот голф, а јас со мотор, под мотор си пали. Да, ама за неколку секунда да... дига температура, бидејќи водата излегува надвор. Да, ама јас ќе му давам газ, ќе го изгасам, ќе отидам 500 метри. Без мотор, и така без стигнавме. Да работи мотор. Да. Така стигнавме кај луѓето, албанци, меѓутоа еманципирани, да се најде тој некој боксер со бенеш боксер. И јас во спортот се најдовме сродни врвни спортисти, си направивме мувет, го сместивме моторот, планот беше да си одам до дома да донесам приколка да си го однесам моторот. Нема друго. Да. Го ставивме моторот на безбедно, малиот не однесе на автобус, на првиот автобус до Приштина, од Приштина, викам, за првиот автобус верно, па отишо, па одма викам за следниот, па следниот е утре, вика. Сабајале, а така, такси до граница. На граница, Господи, викам, у моторджиско, у квар сме, ке не носиш до Скопје или не? Нема проблем. Се снајдовме, си дојдовме дома. Ама јас дома имам диктон за глава. Еден сато стигнувам едно кеска дома. Го взимам другар ми, диктон го взимам, са бајали у 4 на првиот автобус, се враќаме во Печ на место да го земеме моторот. Знаеш што алат ти треба? Да, момент, клуч, све си знам тоа, тама работа. Носам диктон и човекот вика, па каде е приколката? Не треба приколка, викам, диктон го тебе го, ќе оставиме, ќе го направиме мотор и си одиме со него. Го наместиме до околу 11 часот фати. Не беше искривена главата, не прегреала? Не. Голдвингот е татамата за тие работи. Го наместиме диктонгот, 11 часот не фати. Беше типо. И не пушта човекот, не вика, не може да одите на пат, вика, усретно, ке вечерате, ке спиете, па ке си одите у Скопје. Не викам, одма си одиме. И одиме дома 12.5 сатот, веќе 1 сатот фати. Жена ми знае, нема рели, направила благо, ова, она. И шо направиште? Викам, со моторот си дојдовме. И ни текне една жичка, не удри. А викам, да се вратиме, шо ке биде? Пала да. Ајде на ново пакување, у 2.5 часот, у истата ног, на место. У 1 стигнавме, у 2.5 назад. Им свирнавме, кога поминавме Печ, им одувнавме. Тој ден возевме нон-стоп до Трогир, или нешто километри поминавме во еден ден. Стигнуваме во Задар, се чудат луѓето. И Васил Николовски покоен ми кажа, имало некој надпис, подвиг за почит, и не ја најдовме новината. Оти тоа беше сварно подвиг за почит. Кога не видо, тамо се изненадија. Тоа е успомен кој што не се заборава. Така да не е се асфалт, но има некош и калдрма по патот. И кој им стигнавте таму, вие се чудеа, Викам, и кој ја раскажа приказката да. Таму, ваму. Да, па не, па они, па јасно им беше. Оти вчера бевме заедно, јас за ден и пол доаѓам таму. И бродовите спремни, 9000 мотори таму од Европа, и бродовите спремни на шетање, ни застроите.
Моторот оставивме, се облекувам тоа, викам кој ќе дојдеме веќе ќе се растоварваме. Се направивме убав викенд, построите, дојдовме, се распославме. Благо ова на тоа, леле вика на толку муке и торта носите. Па тоа е викам. Така да убави дружби. Значи моторот и тоа доживување со моторот вечно ќе го паметите и ти и жена ти. Добро си се снашол, може. Добро е што си имал еве среде ноќ. Точно, точно. Диктум за глава така, и се среди. Си завршил работа така, и ја завршив на работата. Можност да уживаш таму после така. Сите тие маки и не преспие на ноќ. И така. Тоа ризично било, уморен. Па Трогир на мотор. Каде е Трогир таму џене? Така, али истуркавме. И тоа јас со седум такви имаме ние моторџи што имаат по еве Ѓорги Несторов зрно има 30 и кусур релиња. Тој нема пропуштено, не знам дали има пропуштено. Имаме ние многу познати моторџи, јас од срце ги ценам. Мој драг пријател Тошо Маја, да не зборавам, нашата легенда во македонското скијање. Тошо одеше по тој на Александровски патот, македонски патот до Александрија отиде. Така. Да, Ристевски Јордан Орце, многу мој близок пријател, да не речем се родил на мотор. И ред други, да не ги, не можеме да ги наброиме. Многу ја ги знам така. Тие од времето, ама не одеа на такви да. Релации и рели, па и немаше во Европа тогаш, во 50-те, 60-те години. Да, се да, секе, да. После сега по-ново. Улични брзински да. Трки, да. Они моје мало, па на дрвата и бандерите кај свиоците. Така. Немаше ни душеци, слама се ставаше. Така е, точно. И тука да не излета некој Ѓуро Велков се сеќавам. Ѓуро покојни. Зоран не, Пејков. Да, Пејков. Печијаре. Печијаре, да, точно. Сите тие беа, така. Кој ќе збрчава моторите и знаеме, некој од таа тројка минува по улицата. Да, Гуте покојни исто. Да. Така, има доста. Така. Добро, тоа ти беше трет спорт. Значи, гимнастика, карате, мотори. И потоа се смируваш, иако моторот го возиш, не сум се смирил, јас со моторите уште си одам на релиња. 1200 абсолютно. Кубици, колко е, колко 1200 имам, сега имам Goldwing Aspen K 1200 кубици, 5 години го имам него, а пред тоа возев Goldwing 1000, Goldwing, Honda крила Goldwing да ставиш, 1000, 1000 кубици, тој го возев 28 години, они со кои ми се случи тоа во зада. Да. За тој дел спортскиот кажавме, меѓутоа ти си познат во нашите спортски кругови како вреден спортски работник, функционер кој имаше неколку одговорни задолженија досега во твојата кариера, а меѓу другото си педагог, ама и тоа на крајот ќе го спомнеме како директор на хемиското училиште, така. Која беа оние проблеми меѓу мангупите, од, така да ги наречам сега, од едно и друго училиште, ќе се затепаат кој е виновен директор. Директорот, главен виновен. Дурите дигаат од сон, директоре се степале, што да им прават? Да, така е, точно. Точно. Добро, тоа така е едно, минато така. Една епизода од твојот професионален така. Живот. Одиме сега на спортски работник. Беше и шеф на многу делегации на македонските спортисти, па еве да не подсетиш на па нешто да. Од тие години минати, бидејќи се уште си активен. Да, точно. Па кога заврши мојата надпреварувачка кариера како активен спортист, но не се откажав од младите, не се откажав од спортот, во функција сум уште во Федерацијата за гимнастички спортови на Македонија. Јас порано ја држав функцијата како комесар за судиски прашања. Тоа значи како бревет судија, значи сите судии што судат во Република Македонија испитот судиски го полага кај мене. Да. Така да едукацијата јас ја во главном држев. А кога станав на функција во директ во средното училиште, хемиско училиште Марија Кирил-Скодовска, директор, барав да бидам ослободен од таа функција, бидејќи неќе можев да одговорам, тоа се одговорен функција, да. Да. Меѓутоа кога ми заврши мандатот и кога веќе завршив со работниот век, се вратив пак на функција, ми рекоа, како што бараше да те ослободиме, ти поминаа врските, враги се ги чуја. И си дојдов. Сега сум комесар за машката гимнастика на Македонија и
одржав веднаш семинар за судиски прашања и полагање во судии, уште 5 души добија звање државен судија во машка гимнастика и тоа го направивме и ќе се залагаме сега за гимнастиката, иако е скучна, да ја што повеќе афирмираме и да ја вратиме. Докаде може да стигне нашата гимнастика, еве машката, кај што во моментот, во моментот ние имаме... Имаше некои момчи на прилеп битола. Две момчи, да. Имаме Дино и Иван, прекрасни момци, кои што можеш да ги добиеш со најмалку 10 годишен труд. Ние ги имаме и јас лично се залагам да нив ги задржиме, да тие тренираат со тренер, да не се пуштат сами на себе, оти тоа ќе значи крај на нивната кариера. Може ли да обезбеди гимнастичката федерација, например, еве, да живеат еден спортски живот, како на време се сеќавам борачите, да имаат можност по 220-250 дена да бидат на подготовки, зашто тешко. Знаеме, само со такви тренинги да, може да се постигне висок спортски ниво и да се постигне висок спортски резултат. Така. Зоки, одам напомнен на времето кога можеше некога да го затвориш во сала, како јас и моите совежбачи, 6 до 7 часа. Кој е тој родител што може тоа да го дозволи на своето дете? Јас бев таков и моите што вежбавме заедно бевме такви, ама тоа беше време кога што немаше компјутери, кога што немаше мобилни телефони, кога што немаше дискотеки и туку немаше да правиме со 2 сати, 2 часа тренинг, 2 часа телефон. Само во неделата имавме празен термин така за да се олабавиме и неделата ни беше колку еден месец долга. Тој ден. Има таленти во гимнастичката? Има таленти во гимнастиката, меѓутоа гимнастиката сепак мислам дека е доста тежок спорт да се превенира како онака како што треба. Па гледам и во училиштава на час по физичко кој ќе имаат гимнастика или нешто, некако со тешко срце. Може со гимнастиката одат и така. Па еве и врвните гимнастичари не се рекреираат со гимнастика. Врвните гимнастичари нема шанса да се рекреираат со гимнастика. Што ќе правиш на врат? Е сега да се качам на врат или на кругови, што ќе правам? Да висам. На фудбал ќе направиш, издриблаш, ќе даеш гол. Или пинг-понг ќе играме. А не можеш што гимнастицираш? Салто ќе правиш? Да. Така да, тежок спорт е. И не ме чуди што одат тешко работите, а да не говорам подкрепата на сојузите каква е и финансово и материјална. Не само на гимнастичката, него воопшто скучно е. Скучно. За гимнастиката го обработивме и тоа прашање, значи тежок спорт, тешко млади тешко, да ги... Тешко е. Насочиш на тој спорт за да тренираат исцрпувачки, што се вели, не, за да постигнат резултат. Нема импровизација, или тренираш, или не тренираш. Е, сега, од твоите доживувања како функционер и водач на одредени македонски спортски селекции ширум светот, ти беше и на Олимпијадата во Солт Лейк Сити, така. Се сеќавам и јас бев таму. Да, да. Па се среќававме. Па да, активноста моја во Македонскиот Олимпијски комитет трае веќе со години. Тоа значи дека активно учествува во делувањето на комисијата за ферплеј. Посетив со години неколку конгреси на ферплејот. Таму дружам редовно со господинот Мирослав Церар. Имам таму во фотографиите, може ќе се види, во Париз дружевме доста. Во исто така учествува во трибините на Олимписката академија во Олимпија, во Атина, на сите тие промовирање на олимпизмот. А да не говорам што преку Македонскиот Олимписки комитет присутен бев на сите олимписки часови што ги водевме низ републиката со цел да го промовираме олимпизмот, со цел да држиме олимписки час во училиштата и да ги заголицаме младите да гимнастицираат, да играат фудбал, да се активираат во спортот, да се дружат спортски и нивната интеракција да биде осмислена преку физичките активности. Ти беше и водач, реков, во Солт Лейк Сити. Да, бев шеф на мисијата во на Зимската олимпијада во Солт Лейк Сити. Да, тоа доживување. Видеќи да се доживе олимпијада. Тоа доживување беше посебно драг момент, бидејќи кога бевме построени и кога влегувавме во олимпискиот стадион,
многу рачиња беа пружени низ мрежата да не допрат. И секој сакаше да те допре како учесник во на Олимпијските игри. Тоа беше доживување на, на публиката, а толку убав спектакл да ние мислевме дека се наоѓаме во некој филм. И организацијата беше на висина, ти беше таму, знаеш како беше, како функционираше тоа. И организацијата, и безбедноста на највисоко ниво, на бидејќи 5-6 месеци пред тоа, 10 пати во 10 минути, ако излизиш од Олимпијското село, 10 пати во 10 минути те прегледуваат и те претресуваат комплетно. Да. Убаво поминатме таму, јас не само што бев шеф на мисија, туку јас го водев и Гјоко Диневски на старт. Да, јас му бев како тренер. Да, јас го стартирав. И за Гјоко Диневски интересно, ја завршува трката Гјоко и ми доаѓа антидопинг комисијата за допинг. Вика, господине, викам, вашиот спортист, да. Викам, ке имате проблем со него, он вика, како така? Па викам, многу соки испиот сабали, викам. Се сидна смеја, така да Гјоко помина без проблем. Добро, и таму со ждрепка ги одредува броевите, да, кој да оди на допинг, не гледа од каде. Случаен избор, така. Да. Убава дружба беше и таму, убави и активности спроведовме, ја исполнивме програмата за која што отидовме, резултатите беа тие што, што беа, меѓутоа Македонија достоинствено Олимпијското таму. Село, дружењето Олимпијското, таму. Олимпијското село беше фантастично, средено. Ние добивме два апартмани. Јас отидов 15-ти на дена порано. Ги задолжив апартманите и две возила, два огромни джипа на располагање имав. Имав една апликација која што значеше без крајно користење на количини на гориво. Немаше проблем, колку ни гориво треба, толку си стане. Да, и пристав во VIP просторите, да, сите објекти. И во кампот, во Олимпијското село, се што треба, шеф на мисија, слободно ти е со картичката, нема, парите не важат. Се се знаеше кој шатор, зошто е, како е, која храна, кај се наоѓа, разни типови на, на храна. Има добро организирано, и беше комплетно, знам и за новинарите. Знаете, и со... вие доста добро. На таа старата железничка станица имаше посебен ресторан точно, таму. Точно. Така да, пијалоци, беше... ама не смеевме да пиеме, имавме преноси. Така, точно, точно. Вие имавте, вие бевте ангажирани, не можевте. Не можевте вие, така е. И знам, се сеќавам тогаш па на таа олимпијада. Па ние отидовме во, во едно мјанче таму, мјанче, така да седнеме да пиеме по нешто, во Солт Лейк и босанци луѓето. Вика, мајде по едно пиво да пиеме. А, не може, вика, пиво да пиете. Како не може? Па, вика, прво 21 година. А второ, вика, овде се служи пиво само ако се вечера. Инспекција не дозволува пиење на пиво, а да не, се, да не е ус храната. И ја му викам на босанеца, викам, босанеце, дојди малце. Па, викам, ако дојди инспекцијата, ги кажеш луѓето вечера и после тоа, еве, се ја нарача пиво. Е, вика, јас сум 30 години тука, ова никој ми го нема решено. Е, на македонецот му текне. И така, убаво. Е, таму имаше уште еден македонец за кого многу се зборуваше, ако се сеќаваш, во канадската репрезентација на позиција на бек играше Ете Јовановски, а канадјаните го освоија златниот медал, па имав и средба со него. Инаку, татко му на времето беше фудбалер на Тетекс. 71-2 година се имаат иселено таму во Канада. И неговиот син со хокеј, па одеше по сите тие школи ги помина и стана врвен играч, тогаш играше за Ванкувер. Ванкувер во професионалната канадско-американска хокеј лига и беше еден од главните играчи во канадскиот тим, висок, корпулентен. Слабо говореше македонски, ама се разбираше. Се гледа наша крвна група. Му беше кеф и ме покани ко заврши финалето. Вика, на 20 километри е нашиот камп да дојдете, вика, нешто од опремата да ви даме. Викам, јас сум малечо, кога ќе ја носам твојата опрема? И сега ми е криво што не отидо. И така, тоа е... Зоки, имам еден интересен момент за Солт Лейк Сити. Убаво е да го спомнам. Оти не можам да го заборам. Значи, асистентите мои во Солт Лейк Сити, и му кажувам, викам, да ми најдете складиште за мотори. И ми најдо едно складиште за мотори, му дженем таму, и отидовме со джипот, и еден Голдвинг видов таму.
И одма му го, а минус 10 температура, и го содлакам палцото, и го отшрафувам воланот и седиштето. И луѓето ме гледат, вика, господин, ова вика, преку океанот ќе оди? Вика, му отиде. И се чуда, таму се собра, вика, шеф на мисија, вика, на македонското олимпијски тим, страсен моторџија, види ова го одвртува и ќе го носи, вика, во Европа. И викам, колку чини ова? Вика, ништо не чини ова, како тебе, вика, пет души у свет ги има. И ми ги дадува без пари. И доаѓаме на границата на Царина во ова, Дуле, шеф на Царина во Скопје. Еј, скијачи, дојдовте, вамо, таму, ајде да видам што имате, кој отворија, кој видоа, гидо. Вика, пајче, ова е твое масло. Ајде, вика, бегите, завршена е Царината, вика, со вас. И така, ете, убаво и тоа. Добро, имаш доживување да. Доста и како спортски работник со тие екипи, таму, ваму, шетање, така, контакти, така, комуникација, така. Еве, кажа сум, со так. Судењето, со еве, гимнастиката, со да. Таа комисија. Во Олимпискиот комитет сум нон-стоп, во сојузот на спортови сум исто така, во Организационниот одбор на Скопскиот маратон сум, сегде кај што има спортски активности, учествувам. Драго ми е да можам да помогнам, сакам да помогам и мислам дека тоа не е лошо. Па еве, постарите љубители на спортот што ги следат спортските движења и резултати кај нас, посебно во гимнастиката, се подсетија на тебе и на тие твои времења кога беше активен гимнастичар. Помладите видоа кој си ти, а видоа и оние повозрасните дека не остана само со така. Гимнастиката, туку и каратето, и моторџија, и спортски функционер. За нашите гледачи на крајот да кажам дека тоа беше Павле Павлов, еден од носителите на сите гимнастички активности во тие 60-ти години во Кочани, град кој се истакнуваше според својот квалитет во гимнастичкиот спорт во Македонија, не само во Македонија, туку и на ниво на Југославија, затоа што ми се чини дека има во екипна конкуренција во помладите категории и едно второ место во, на ниво да, во на поранешната така, во Лесковац на државното е, тоа беше, уште еднаш да посетам, Павле Павлов.